Два месеци лозјата се борат со суша, а лозарите со мисла каде ќе им заврши трудот. Непосредно пред почетокот од бербата на вранецот, нивните проценки за штетите се големи. Исто како и секоја година, на лозарите им останува само маката. Знаеме, имаше проблеми со наводнување, нели, сушата сигурно прави своето. Ланската година имаше премногу наводнување, нели, знаеме дека беше врнежлива годината и доста род се оштети, оваа година се исуши и така да секоја година лозарот, нели, знаеме како си ја добива само маката и работата. Големиот удар кој лозарите ги очекува за нив може да биде погубен, бидејќи во ваква штета насадите страдаат за повеќе години однапред. Од овие причини тие од државата за оваа година бараат дополнителна помош. Јас више, ние како здружение се повлековме и од овој момент сме замрзнати, нека државата како мисли, така нека обештетува. Инаку, откупните цени на грозјето за оваа година се идентични како лани, од 9 до 15 денари за вранец и смедеревка и од 15 до 20 денари за темјаника, шардоне, ризлинг, кабарнет, мерлот и други.